да се подобри законскиот текст или да се воведат одредени измени, тие мора да се прават внимателно, бидејќи регулирањето на ова прашање сметам дека е мощне голем предизвик и дека е суптилен проблем. Одредени принципи може да изгледаат во одредена точка во време прифатливи, може да се регулираат на одреден начин, но потоа може да се случи тие да бидат злоупотребени во праксата. Затоа мислам дека иманентно е големо внимание при формулирање на одредбите од ваквата материја. Понатаму, обврзно мора да е присутен принципот на избалансираност и пропорционалност и треба да се имаат предвид сите можни алтернативи кои би продуцирале несакани негативни одвивања на настанот, несакани жртви или штета, како и евентуални злоупотреби на законската рамка или на системските возможности.